Илјадници демонстранти го прославуваа спасувањето на четворицата заложници од заробеништвото на Хамас низ улиците во Тел Авив. Иако синокишните протести беа причина за радост, демонстрантите го изразија и својот гнев кон Нетанјаху. Тие носеа слики со слогани против израелскиот премиер. Едногласно побараа крај на војната и ново раководство. Меѓу демонстрантите беа и роднини на некои заложници, кои бараа договор за ослободување на нивните најблиски. There was a happy event. It was great, but we still have a long way to go. We still have over 100 kidnapped there, and we still have this ongoing war that we don't know where it's going, and we have to stop it. We have to find a resolution. I've come to demonstrate against. Against the government, and hostages, because I think we have to go for a deal in exchange of stopping the war. Иако синокешните протести беа мирни, израелската полиција се обида да ги растера демонстрантите употребувајќи вода. Четворицата спасани заложници кои беа повод за прослава на илјадници демонстранти се во добра здравствена состојба. Спасените заложници се пренесени во болницата Тел Хашомер. Според лекарите, тие се со значително намалена мускулна маса. As to the nutritional status of the captives that have come back, all of them are in severe nutritional deficiency with a significantly decreased muscle mass interruptions to their metabolic status. It is clear, especially the first period of the captivity, that they did not receive adequate nutrition. Спасените Нуа Аргамани, Алмок Мейрјан, Андреј Козлов и Шломи Жив беа киднапирани од терористи на Хамас на 7 октомври на музичкиот фестивал Супернова. Хамас зеде околу 250 заложници за време на нападот на 7 октомври, во кој загинаа околу 1200 луѓе.